Пекчево ке го решава проблемот со малите улички на кои досега жителите газеле кал или се давеле во прашина. Со бекатон плочки за еден месец ке бидат поплочени 6 улички, додека во текот на годината уредување со бекатон ке добијат уште 8 улички. Имаме тендер од 3000 квадратни метри бекатон плочки, со кој што имаме според програмата на Оделението за урбанизам за 2017 година предвидено улички и динамички во целата година ќе бидат направени, значи, повеќето улици, да не речам скоро сите, површината на сите улици е 3000 квадрати. Средствата во висина од околу 3 милиони денари се обезбедени од буџетот на Обштината. Тие се улички кои што се корисни како пешачки улици и секако придонесуваат за подобрување на безбедноста во сообраќајот за пешаците и нормално самите граѓани да се чувствуваат подобно кога пешачат по нив. Инаку според општината од вкупната улична мрежа во Пехчево остануваат уште 15% неасфалтирани улици. Инфраструктурата како проблем за решавање беше одбран како приоритет од граѓаните и на буџетските форуми на заедницата.